Штипке добие 4 акумулации. Листата на приоритети е веќе направена и се чека нејзино одобрување и реализација. Едниот проект не е отиња, нормално. Тој проект се наоѓа се уште во владата на разгледување, дали ќе влезе во наредните 10 години да се направи браната. Понатаму, вториот ни е мала акумулација кај Судик. Ни влезе нормално близу Штип во општина Карбинци, брана на Козечка река, она стара брана, тоа е веќе влезено во следните 10 години. Четвртата акумулација што се планира е над селото Балталија. Тоа е некаде околу 600-700 метра над самото село, тоа е Балталиска река. Освен ова, во план е и изградба на магистрален канал од Мантово до селото Драгоево. Ќе биде исправена историска неправда према жителите на Лакавичкиот регион, кога водите од Лакавица беа преусмерени по Вечачки пат према Радовишко поле. Сега со изградба на одредени акумулации кои ќе бидат направени кај Радовиш, кај селото Подареш, Радовишко поле се планира се наводнува од Подареш, нормално ќе користат води од Мантово, но водите од Мантово ќе бидат пренасочени, значи онаму каде течела реката, да речеме, векови и векови наназад. Што општината и земјоделците ќе добијат од изградбата на овие 4 акумулации? Ќе значи подобрување на условите за живење на населението, зголемување на приносите во делот на земјоделието, тие ќе значат промена и на микроклимата на нашите простори, затоа што сепак такви работи ни фалат и ни достасуват, ни Штип течат големи реки, а на крајот ни е најмени тоа една солидна акумулација. За изградба на мини акумулации, државата во наредните 10 години планира да инвестира 250 милиони евра.